во нашето студио пречекуваме гости со кои што ќе најавиме концерт. Првиот концерт на групата Фанк Шуи се случува утре вечер 29 март во Младинскиот културен центар. За Фанк Шуи е доволно да се напомене дека изминатата година беше навистина плодна во однос на нивната музичка работа и активноста која што има. Настапите на големите сцени и со големи артисти, секако имаа голем дел и на видеоспотови и музички проекти на кои што работеа. Верувам дека концертот кој што утре ќе се случува ќе биде доказ за целата нивна позитивна работа која што во изминатиот период ја создава, така што вредно е да остапиме простор малку и за музика и за промоција на бендот Фанк Шуи, кој што утре вечер со својот соло концерт се представува пред публиката во Младинскиот културен центар. Со видео секако ги најавуваме и ги пречекуваме во нашето студио нашите соговорници. Велат крвта не е вода, не водата крв, затоа течам ко вода, зашто се гада по крв. Сме во студиото, мене ми е навистина чест и задоволство што ете имаме малку простор и тука во живо да разговараме за убави настани кои што се случуваат и многу ми е драго што Фанк Шуи имам за прв пат во мојата емисија. Одамна секако ја имам желбата да бидат гости во нашата емисија, а доаѓа токму пред еден навистина значаен момент за нивната кариера и за сето она што го сработеа во изминатиот период. Особено последната година беше многу плодна за оваа група која што успеа да застане на сцена со голем број на врвни артисти и секако да ја придобија пошироката публика и да направат навистина убави настани каде што се гледаше целата таа нивна енергија која што ја имаат на сцената и која што ја предизвикуваат кон публиката. Па можам само да замислам како ќе изгледа утрешниот концерт во Младинскиот културен центар за сето она што ќе биде прикажано на сцената ова утро директно во нашето студио. Многу рано за нив, но за мене веќе доцна. 9 часот за некого рано, за некого доцна, но Фанк Шуи како и да е расположени ги имаме
и ова утро во нашето студио. Па редно е да ги представам момците од бендот Лука Ѓоргиевски. Добро утро. Добро е, најдов и добро и Бог дал. Само да кажам дека мерите на вашето студио. Не сме екзистенцијалисти, не сме разочарани. Само предлегнување сме, така да, што ти не извини. Да, многу е рано за вас, реков. Давид Николовски, добро утро. Добро утро. Ти си малце посвеж за разлика од Лука. Веројатно така делуваш, може би. Добро. И Михаил Микина Мичев. Добро утро. Да не прашам како се чувствувате утро во студиото. О, но еве да прашам како се чувствувате барем еден ден пред концертот кој што се случува во Младинскиот културен центар. Возбудено. Зошто дури сега се случува вашиот соло концерт? Знаме дека толку сме нерасонети што сега ни изненади дека е утро уствари. Толку брго сме. Сега сваќаме дека е утро. Ментор, има рефлектори. Што спиете мирно и не размислувате, значи дека се е под контрола, подготовките се направени и стоите позади една навистина голема продукцијска куќа која што во секој случај ви ја дава поддршката за организација на концертот, Авалон продукција. Секогаш. Стоиме позади голема продуцентски куќи. Да, и тие помагаат во секој случај да за сето она што вие во изминатиот период го сработевте. Голем број на настапи, спотови, музика. Мики, што беше она може би пресудното да одлучите токму сега во овој момент да го направите концертот? Го бараше ли публиката тоа? Па да, мислам се покажа голем интерес и ние немавме долго време да правиме така самостоен концерт. Лани правевме малце по-приватен концерт, промоција за Импулс. И сега решивме да отсвириме еден по-голем сет. Ќе трае повеќе околу час и половина, може би два. Ќе видиме како ќе движи атмосферата. Мислиме дека ќе биде многу убаво и дека... Така, како секогаш. Сигурен дека ќе биде многу убаво, искрено. Сега се разбив малце и ми текна. Да. Дека ќе биде навистина убаво, дека ќе зажалат сите оние кои што ќе го пропуштат. Давид, како ќе изгледа, што све ќе отсвирите во рамки на овој ваш целовечерен концерт, каде што верувам дека веќе и со билетите е пред крај, затоа што знаеме Младинскиот културен центар колку публика собира, а вашите обожаватели се многу повеќе од она што може ли таму да се собере впрочем. Да, се надевам дека е така. А за концертов имаме многу добра сетлиста, имаме многу добра екипа, про состав, што ви рекол Лука. И, состав за Лига шампиони. Да, баш така. ќе звучи и ќе изгледа најдобро. До сега се изгледаме. Најдобро е наставно. Ние така се сеќаме баш. Имате ли некои посебни барања може би за концертот, да биде нешто точно како што вие посакувате, за да одлучите и да прифатите да го направите? Во однос на техничките поварувања, да. А во однос со таква вода да пиете, таква храна да јадете? Не, зборам за тоа, повише зборам за самите... за самата опрема на сцена, односно светлото, звукот, сите оние работи за да изгледа и звучи тоа најспремно што може најубаво. Што сме работили и предишно ни е пушени битно како ќе... Визуелното изгледа? Визуелното и аудитивното. Аудитивно како ќе изгледа на основ, колку што ќе јадеме, како ќе јадеме. Малце малку се грижиме за сами себе. Тој поглед е малку многу се грижиме за публиката. Значи, првично вие музиката и сето оно што го создавате и го пренесувате на публиката. Сата не е тешко да се будиме во 8 саат са бајде. Публиката, сработниците, љубовта кон работата, љубовта кон професионализмот. Што рековте, мирно спиеме цели 3 саати. Само 3 саати, добро, толку спиам и јас во секој случај. Долг ми е работниот ден. Но ете, за вашата професионалност и за тоа колку навистина сакате сето тоа да изгледа професионално и да биде се под конец, говорат и видеоспотовите кои што ги имате за вашата музика и целокупниот звук на музиката, која што има ли некој правец кој што можеме да кажеме дека припаја музиката на фанк шуј? Има. Да. Кој е правецот? Правецот се вика Free Flow. Тој правец означува баш тоа што кажува тие два збора споени еден до друг. Бидејќи имаме многу влијанија, многу различна музика од многу различни места на земјата и пошироко. И не се ограничуваме во некоја рамка посебна,
И затоа free flow би значело нешто како слободно течење на, на музиката која создаваме, текстот и така натаму настапот во живо. И слободен превод од free, тоа е слобода, ослободите се, слободите, flow, течи, течите, течење. Да, се чувствувате ли вие слободно кога творите и кога создавате музика? Абсолютно. Да, и тоа е едно од редките места кога што се осекаме слободно. Слободно, да. Ми го цитирал Христо Солунчев. Да, енот на македонската филозофија, веќе може да кажам, роден слободен, а секаде сум во окови. Што не е така тешко кога имаш излети на, на слобода. На секаде, светот ако си музичар или новинар, имаш простор да бидеш слободен, да правиш што сакаш. И твоје како ќе го искористиш и што ќе направиш тоа. Основно наше право во секој случај да се чувствуваме слободни да го работиме оно што го насакаме. Возбудата рековте дека постои пред овој голем концерт. Мики, која е вашата публика која што ја очекувате утре во Младинскиот културен центар? Нашата публика е секој оној кој што веле да ги прифаќа нашите чувства и изрази, да, преко... Тоа се обичано помладата генерација? Па има... да, ама има и доста... Па не разум, зрели години. Зрелите, позрелите години, нели да. Има, има, доста разновидна публика. Да, со оглед на тоа дека ете функционирате успешно и проаѓаат навистина позитивно прифатени сите ваши проекти, коментарите сигурно дека многу ви значат, критиките кои што ги добивате, па има ли откаде да се добие критика во Македонија за музиката која што вие правите и за вој free flow стил кој што го имате? Критика има од сите страни и критиката не мотивира. YouTube, луѓе на улица, писма закачени на ретровизор или на, на брисачи. Се случува и тоа? Вчера се случи. Се случи вчера. Да? Што велат писмата на ретровизор? Па, малце претенциозно тоа што го кажам. Мислам, јас се осекам претенциозно да го кажам. Беше нешто формата останете легендарни. А беше многу сладко. Но во секој случај значи многу, што значи дека очекувате да и по завршувањето на концертот да ги добиете сите овие коментари, пофелби и критики кои што ќе стигнат од сите оние кои што долго време го очекуваат концертот. Многу е чудно, знаете како, кога станам збор за критики, многу малку критики добиваме во однос на тоа колку сме отворени за критика и во однос на тоа колку искрено би можеле да привлечеме критика. Сакаме уште, ајде, критикувајте. Негативна критика збора. Да, за да може секако да видите каде грешите, за да се поправите доколку нели постои, нели сите знаеме дека не е ништо идеално и не е ништо совршено, сигурно има нешто... Освен фанкшуј. Освен фанкшуј, тоа е идеално, така. Фанкшуј, еве, не сте биле гости во нашата емисија, можеме ли да им кажеме на гледачите зошто фанкшуј? Зошто фанкшуј? А не фенкшуј. Па фенкшуј, да, по зрелата генерација, не вика фенкшуј, бидејќи веројатно логиката. А по фенкшуј вака седите за не, добро да функционирате. По фенкшуј давите вага во хороскопа, седи во средината, да, балансираност, баланс, така, така. Да. А инаку нема никаква думисла, предумисла позади тоа. Во секој случај убаво звучи вашето име, како и вашата музика и концертот кој што верувам дека така ќе биде утре вечер во Младинскиот културен центар, што по концертот? Кои се следните планови кон кои што целите и кои се вашите идеи за реализирање? Имаме тенденција да бидеме секогаш мистериозни, тоа не намерно, туку ради тоа што мислам дека по-во процесот креативен да остана тивок и делата после тоа зборуваат за тоа што го правиме. Така што ништо. Да. Ќе пуштите ли по некој крик, можеби има ли некој сомнеш кај децата околу вас? Браво. Ама не, сепак мислам дека виолицата е снег и дека виолицата е зима, нас не е топло, така што замена со зимата. Да, се е во ред, значи сега се е под контрола. Добро функционирате за рано наутро, можам да признаам и секако верувам дека уште подобро ќе функционирате утре вечер. Тука веќе доаѓа моментот да ги поканиме гледачите каде може да се набават билетите, доколку нели ги има уште и зошто не треба да го пропуштат концертот на билети се купуваат на avalon.mk, на МКЦ сајтот, а на продажни места на Avalon продукција и на билета во МКЦ. Се не сигурно. А на потенцијалните гости на концертот би им пожелеле добро утро и ги чекаме. Едва и ги чекаме и ќе бидам многу добро. Ќе бидам најдобро, како што кажав.
Заради тоа не треба да се пропушти концертот на фанкшир? Не треба да, може да се пропушти се исто. Само ако вистински си има желба да дојде, тоа ќе биде толкава, толкав плюс за нас. Но за да не им биде криво на сите оние кои што нема да дојдат утре вечер, нека на време секако ги набават билетите и бидат дел од овој ваш прв соло концерт во Скопје, за кој што верувам дека нема нели да биде и последен. Сигурно сум дека имате желба и понатаму да во живо настапувате пред публиката. Доаѓа можеби летниот период, па веројатно дека како што кажавте сте мистериозни, но сепак размислувате за тоа да и низ Македонија се представите со вашата музика. Ние сме неразбудени, но сме скопски деца сепак. И македонски деца, и деца од Македонија. Да, и деца од Македонија. И на странство и разлика. Ние сме благодарни што постојат овдека и што создавате ваква музика, која што е светска во секој случај. Сигурно сум дека доправо уште повеќе ќе се слуша за фанк шуја. Ние сме тука да ја следиме целата ваша работа. И на гледачите да им го понудиме она што вие неуморно го работите професионално, би кажала во секој случај. Дай Боже, фала ви многу што немате, фала ви за ствари што ни кажувате во Куран од Сабајле. Обично ми кажуваат добро пак касни шаја на табла. Ајде, тоа смешна табла, да. Вие бевте точно на време, иако во секој случај имате проблем со остануването рано во период кога подготвувате голем концерт. Уште еднаш ви благодарам и ви посакувам многу успех со вашиот прв солистички, односно соло концерт кој што го имате во Младинскиот културен центар и се гледаме по завршувањето во некоја слека. И тоа е ваша желба? Може. Лука, нешто не сака да открија, ама ете вака Сабајлечки се уште не спремам улетаат мисли. Како да. И да ја верувам дека ќе уште многу моменти. И фала што не имате. Фала на поканата во емисија. И беше чест и задоволство, навистина позитивна енергија внесате во студиото, да посака човек секој ден вакви гости да има овде, а верувам дека се тоа допира и до гледачите. Поздрави до гледачите, поздрави до камерманите и до вработените. Добро утро, Македонија. Добро утро на сите. Добро утро, да. Ете тоа е, драги гледачи, Македонија денес со ваква младина. Сигурно дека ќе имаме убава иднина која што создава квалитетна музика и нуди навистина светски квалитет на нашата сцена. Утре вечер во Младинскиот културен центар, фанк шуј со својот концерт, каде што верувам дека ќе има присутна публика од најразлични генерации кои што ќе уживаат во енергијата и во целиот тој спектакл кој што се подготвува за овој нив соло концерт. Разговорот со нив го завршуваме со една нивна музичка нумера. Ќе го пуштиме крикот ова утро од фанк шуј, а потоа се враќаме да го заокружиме нашето денешно дружење во Македонија денес. Сакам да отвориш уста, да тече златно, бирам да молчам, молчење мое злато. Бираш да збориш зборови за лудни зало, но светот те подгрее. Секој твој крик, секој твој крик, бейбе. Секој твој крик, секој твој крик, бейбе. Секој твој крик, секој твој крик, секој твој крик, секој твој крик. Гледаш? Врти кругот на тишината, ама гласно. Пуштам да ја заокружи собствената јасност на опасноста од патење во тишина, но гласно. Кога светот станува место претешко за ум, одлетувам лесен како хелиум. Ова е звук на аеродроми, джунгли, јахти, падни, стани, стамен, брат, за дете тој што вода дава, вода стана, вода стана, влавина, и вода влава. Светли кошули, форални принтови, по се што споделе, ке станам горделе. Те ми научали прецизни погледи, очи во очи со твоите страпови. Секој твој крик, секој твој крик, бейбе. Секој твој крик, секој твој крик, бейбе. Секој твој крик, секој твој крик, секој твој крик, секој твој крик. Секој твој крик, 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 секој твој крик. Сакам да отвориш уста, да тече златно, бирам да молчам.
zbori, zborovi, zaludni zalo na svetu te potre. Seko je tvoj krik, seko je tvoj krik, baby. Seko je tvoj krik, seko je tvoj krik, baby.